Албанскиот премиер Еди Рама во интервју за порталот Диалог Плюс индиректно најави дека ако Македонија не го смени името и не влезе во Европската Унија, нејзините граници се загрозени. Според него, прекројувањето на границите ќе треба повторно да се разгледува ако балканските земји не се интегрираат во Европската Унија. Границите на Балканот се безбедни, сѐ додека балканските земји се насочени кон интеграцијата во Европската Унија. Но доколку овој процес пропадне, тогаш и дебатата за границите ќе се врати на маса. Промена на името на државата со цел да се откочат евроинтеграциите неодамна најави Артан Груби, шефот на кабинетот на претседателот на ДУИ, Али Ахмети, кој порача дека на сите им е јасно дека мора да се прифати грчкиот предлог за името. Gjithë ne që jemi këtu panelistë, dhe jo vetëm, po edhe Washingtoni dhe Brukseli, e dinë që Maqedonia, pa e ndryshuar emrin në përputhje me kërkesat e Athinës dhe fqiut tonë jugor, nuk arrin dot të bën haprim drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Emrin nuk mund ta ndryshon as BDI, as Besa, as opinionistët, po as VMRO vetë, as LSDM vetë. Për emrin duhet që të gjithë bashkë të arrijmë një konsensus dhe ndoshta kjo është një rast shumë i mirë, këto rezultate në parlament mund të na ofrojnë një zgjidhje, po qe se ka vullnet të mirë, që ta rrumbullaksojmë çështjen e emrit. Дека решавањето на спорот со името ќе биде приоритет и на идната влада што би ја составиле Социјалдемократскиот сојуз и албанските партии, неодамна изјави и професорот Љубомир Фрчковски, кој важи за еден од главните идеолози на Бихачка. Со американските партнери ние мора нешто да направиме околу името и влез во НАТО оваа година. Нешто мора да се направи на тој план, влез во НАТО ќе не дувне директно, ќе не дигне и владата ќе ја дигне на едно ново ниво. Тука нешто мора да се направи, дал со решение за името, дал со ФИРОМ, како, не знам, ама ќе има начин, ќе има шанса, ќе се постави на маса тоа и треба таа шанса да ја грабнеме. Нас ни треба НАТО оваа година. Името е дел од така наречената Тиранска платформа. Во точката 5 се предвидува решавање на спорот за името во согласност со европските вредности, а во истата точка се предвидува Собранието да донесе резолуција дека е подготвена да го смени името. Платформата предвидува новото име да го договараат и претставници на Албанците.